Сега веќе имавме и најава кој е наша гостин ова утро. Јас ќе ја поздравам мојата драга колешка Сузе. Добро утро и се разбира добро утро за нашата гостинка, каде што ќе зборуваме. Тоа е магистар доктор Даниела Проевска, специјалист по кардиологија во Аџибадем Систина за превентивни прегледи кај жените на оваа тема. Ви посакувам убав разговор и да ги слушнеме сите оние нешта кои што треба да ги знаеме. Ти благодарам многу, Слободанче. Добро утро и до тебе и до нашите гледачи. Овој петок изгледаш свежо и впрочем чувствувам дека му се радуваш на петокот, така? Се чувствувам, благодарам, да, во право си, дефинитивно. Како сите ние, добре дојде и за доктор Проевска. Не сме за прв пат на ова место и верувам дека секој еден совет кој што ќе им го подариме на гледачите ќе биде драгоцен, не само за жените, како што рековме, превентивни прегледи за жените, ами и за целата популација. Кардиоваскуларните болести беа и се уште се една од ведечката причина за смртност и за краток животен век. За жал, сменети ли се навиките кај нашата македонска популација? Благодарам за поканата. Значи, јас сум задоволна што се задржува вниманието на женското здравје. Значи, зборуваме секогаш за целосната популација, но женското здравје игра голема улога во нашиот живот. За жал, кардиоваскуларните заболувања и понатаму се на прво место по морбидитет и морталитет. И кога би зборувале за некои бројки, бројките се така, прилично значајни и драматични. Во смисла се смета дека 35% од женската смртност се должи на кардиоваскуларни заболувања. Во однос на навиките, значи, знаете како, ние секогаш работиме на тоа дека треба да сватиме дека мораме да се грижиме за сопственото здравје, дека треба да вложуваме во сопственото здравје за тоа да се одржува и да биде долготрајно добро. Вложуваме во превентивните прегледи за тоа што тие се практично основа за долготрајното добро здравје. Навиките секако дека се менуваат, полека, споро, не се менуваат со голема брзина, но веќе се приметува дека луѓето посветуваат повеќе внимание на сопственото здравје, значи на здравите навики. Здравите навики се основа на долготрајното добро здравје и долготрајниот добар живот. Значи почнување од, да речеме, редовна физичка активност, здрава исхрана, одржување на добра телесна тежина, односно незголемување на телесна тежина, менување на навиките, во смисла се помалку да се пуши и така натаму, така да тие елементи играат голема улога во долготрајното одржување на нашето добро здравје. Така. И сега веќе кога го споменавме и женското здравје и кога ги споменавме тие 35% на смртност кај жените, тоа навистина е зарижувачки процент. Од скупната смртност 35% отпаѓа на кардиоваскуларни заболувања. Значи, кога би спомнале други бројки, би кажале дека секоја пета жена која го губи животот од кардиоваскуларни заболувања, секоја пета жена на помлада возраст пред 50 години има покачен крвен притисок. Голем дел од нив не знаат воопшто дека страдаат од покачен крвен притисок, не се свесни, не ни провериле, не ни знаат. И тоа се фактори и бројки што доведуваат натаму до развој на кардиоваскуларни заболувања од типот на исхемични болести на срцето, од типот на срцева слабост. Многу често кај жените постои срцева слабост која е сосочувана добра систолна функција на срцето и покрај тоа што жените се жалат на многу потешкоти, на изразен замор, на гушење, на постојано малаксаност, немање снага и слично, не знаат дека имаат во суштина постоечка реална срцева болест на која треба да се посвети внимание и на која треба да се и за која треба да се почне со лекување. Да, и многу од жените дознаваат дека имаат срцева слабост или конкретни проблеми со срцето, така, токму во моментот кога треба да се породат. Значи токму во јас сум една од оние пациенти, не сум јас пациента, јас сум бебето кое требало да се роди и не постоеле ниту 1% шанси дека бебето ќе се роди здраво. Тој проблем е воочен кај мојата мајка. Кои симптоми ние ги занемаруваме? Ние занемаруваме многу симптоми. Значи, животот ни е брз, многу актуелен, многу исполнет со многу обврски, грижа за работата, грижа за семејството и многу други обврски кои жените ги имаат и многу често забораваат на сами себе, односно забораваат дека треба да се посветуваат внимание. Значи, да речеме, една од работите што може да се случува е многу често да постојат одредени главоболки и повторно се вратиме на крвниот притисок, главоболки за кои жената може да користи аналгетик во одреден момент, тоа да се повтори
повторува еднаш, два пати, три пати, пет пати, извесен број недели, извесен број месеци и ниеднаш да не и текне дека треба да го измери крвниот притисок. Многу често се занемаруваат, да речеме, вредностите на крвните анализи, како што е шекерот во крвната анализа или холестеролот во крвната анализа. Може ли една обична, се извинувам, крвна слика да покаже за известни аномалии, отстапки? Да, апсолутно. Еве ова што спомнавте, да речеме, ми отвара тема на моабет. Жените пред да останат бремени, веќе во 20-тите години треба да почнат со соодветни прегледи. Прегледи повремено мерење на крвниот притисок, обавезни еднаш до два пати годишни крвни анализи, каде што во крвните анализи покрај основната крвна слика влегува серумското железо. Жените многу често страдаат од слабокрвност заради своите месечни крварења и тоа доведува до еден континуиран долготраен замор, до постојани главоболки, до постојан умор. Тоа доведува до нерасположение, општо лошо чувство и целосно една состојба која може понатаму да води во правец на депресивни карактеристики и слично. Значи, се почнува од стандардната општа крвна слика, каде што се проверува какви се вредностите на крвната слика, железо, вредностите на параметрите за црниот дроб, вредностите на параметрите за бубрезите и важните вредности околу шекерот. Денеска се повеќе го контролираме и средниот шекер, кој е шекер среден во период од прилика во 2-3 месеци и вредностите на холестеролите, односно триглицеридите и добриот или лошиот холестерол, кои ни даваат одредени карактеристики за женското здравје. Да речеме, жените пред да планираат бременост, секако треба да го проверат шекерот и средниот шекер. Во тек на бременоста, особено измеѓу 24-та и 28-та недела на бременост, треба да проверат дали имаат карактеристики на она што ние го викаме гестацијски диабетес, односно предиспозиција за појава на шекерна болест поврзана со самата бременост. Исто така во бременоста, бидејќи ја спомнавте па се задржувам на бременоста, треба да се контролира вредноста повторно на крвниот притисок, затоа што во тој период може да има карактеристики на покачување на крвен притисок и една состојба што се вика преекламсија или ако еволуира и не се среди до крај, може да преде во екламсија и да биде животозагрозувачка како за мајката, така и за плодот. И таква состојба во минатото, во иднина кај таа жена дава поголема предиспозиција за развивање на кардиоваскуларни и други заболувања. Втора работа што е врзана исто со бременоста, многу често жените во бременоста зголемуваат телесна тежина. Телесната тежина знае да биде во голема мера или дебеленоста да биде локализирана околу појасот на стомакот и тоа понатаму да води во една состојба која може да биде тип на метаболен синдром, каде што постои ризик од повторно појава на шекерна болест, кардиоваскуларни заболувања, телесна тежина која потоа со тек на време многу потешко се намалува и симнува. Така да важни се прегледите да бидат направени на време за да се процени каква е актуелната состојба и каква може да биде идната прогноза. Одлично подсветување, особено за сите оние млади мајки кои што можеби поради возбудата и радоста заради нивната бременост, па ги занемаруваат останатите симптоми или ги припишуваат на нешто останато. Меѓутоа, знаете како, денеска гинеколозите се многу спремни и ги посочуваат сите тие работи, односно ги упатуваат веднаш кога ќе заприметат дека има одредени отстапувања пациентките кон докторите на соодветни специјалности, така да бременостите денеска се водат многу подобро и така и ризикот за настанување на одредени болести е каде понизок. Точно така. Но затоа вие во Аџибадем Систина имате едни пакети кои што навистина убаво е да ги споменеме ова утро, нека бидат еве вака и прирачник за сите наши гледачи да си направат една агенда за се она што досега немале време или одложувале да направат превентивни прегледи. Значи, она што е важно, ние многу внимаваме на превенцијата. Кога ќе спомнеме превенција, тоа не подразбира дека не постои никаква болест. Значи, постои болест во одредена област, тоа не значи дека сите други делови од здравјето треба да бидат занемарени или пак воопшто, значи може да не постои никаква потешкотија и пациентот треба да се прегледа. Многу често луѓето не ги сакаат превентивните прегледи. Што би било причина? Причина е или објаснување јас сум здрав, зошто би одел на превентивен преглед, прва работа, или втора работа. Ако отидам на превентивен преглед, можда нешто ќе ми најдат, па ќе почнат моите компликации и така натаму и често стартувајќи со таа позиција ние ги избегнуваме или ги одложуваме. Меѓутоа превентивните прегледи никогаш не е прерано да бидат започнати. Кога веќе зборуваме за нашите
пакети, ние имаме пакети за, еве зборуваме за жени, значи пакети за жени под 40 години и пакети за жени над 40 години. Зошто се поделени така? Зошто нема пакет за жена над 50, 60 и слично? Затоа што од прилика 40-та година ни дава одредени разлики во типот на прегледи што ги правиме. Значи, до 40-та година правиме стандардни крвни анализи и ултразвучни во главно прегледи кои не се поврзани со зрачење и слично. Значи ултразвучните прегледи секогаш го опфаќаат кардиоваскуларниот систем, го опфаќаат абдоменот и понатаму ги опфаќаат дојките кај жена и обавезен гинеколошки преглед со ултразвучен преглед и земање на пап тестови. Додека веќе после 40-та година воведуваме апсолутно и рентгенска снимка на бели дробови, се продолжува со не само ултразвучен преглед на дојките, туку вообичаено секогаш се уклучува и мамографијата, која како стандард е земено една година, ако е наодот се во ред, да се прави само ултразвучен преглед, наредната година да се прави мамографија, што значи дека тој рентгенски преглед се прави на втора година, освен кај жените кои имаат ризик фактори, значи фамилиарниот ризик игра голема улога тука и кај кои има одредени сомневање, каде што потоа честотата на следење се менува зависно од состојбата на пациентката или се воведуваат наредни испитувања како што е магнетна резонанца на дојки и слично. Гинеколошкиот преглед мора да биде обавезен годишен, значи превентивен преглед на дополнет на тоа и дополнителен преглед зависно од состојбата. Кардиоваскуларните заболувања, значи ги следиме со следење на ултразвучни, почетокот е следење на ултразвучни прегледи како на срцето, така и на крвните садови. Зборуваме за каротидните артерии, зборуваме за периферните крвни садови, артериски и венски, кои ни помагаат да заклучиме каква е состојбата, односно колку е ризикот и каква е степенот на атеросклероза, затоа што гледајќи ги самите крвни садови, внатрешниот слој, можеме да видиме кој пациент согласно со сите останати наоди, да речеме вредностите на холестеролот, односно лошиот холестерол и ЛДЛ холестеролот во крвта, вредностите на шеќерот, кој од тие пациенти има поголема предиспозиција за развој на кардиоваскуларни заболувања, односно кај кого треба да почнеме порано со превентивна терапија. Така да тоа се отприлика поделбата на нашите пакети за кои ние сметаме дека е добро да се прават еднаш годишно, зависно од тоа што ќе се најде, насочуваме потоа специјализирани прегледи во одредена област ако се најдат одредени отстапувања и порано од таа една година. Колку игра улога генетскиот фактор кога станува збориве за кардиоваскуларните компликации? Така, генетскиот фактор игра голема улога. Значи, има фактори што може да бидат подложени на модификација, како што се начисте навики, како што е крвен притисок, вредности на холестерол, на шеќер и слично, и фактори кои не се подложени на модификација, како што е генетскиот фактор, пол и возраст. Тоа е нешто што не можеме да го смениме. Но, факт е дека лекувани пациенти, значи кои прават превентивни прегледи, примаат превентивна терапија и се лекуваат, а имаат генетски карактеристики, имаат подобра прогноза отколку пациенти кои немаат генетски карактеристики, ги имаат сите лоши навики и имаат секогаш поголема можност за развивање на одредени кардиоваскуларни заболувања. Затоа повторно, значи велиме дека генетските фактори играат голема улога, не се менуваат, но ако ги знаеме на време и на време им пристапиме, ги модифицираме, значи сите животни фактори кои можат да бидат модифицирани, ризикот кај пациент со генетски фактор може да биде понизок отколку кај ризикот кај пациент со лоши животни навики. И тоа не значи дека ако некој е роден во семејство каде сите имаат висок крвен притисок, дека и тој ќе има. Апсолутно не. Значи, ако се грижи за својата исхрана, ако направи промени, да, не внесува премногу сол во исхраната, одржува телесна тежина, практикува промени животни навики, да практикува физичка активност и така натаму, не значи дека нема да се појави, но една е приказната ако се појави покачен крвен притисок на 35 години, друга е ако се појави на 65 години, кога да речеме е повообичаено и така натаму. И друга работа е, ако заклучиме дека тој пациент има покачен крвен притисок, не треба да се чека да дојде возрастот, импровизирам, 55 години па да се даде терапија. Значи се почнува терапија соодветно на моментот кога заклучуваме дека реално има покачување на крвниот притисок. Значи ние кај одредени пациенти, односно пациентки, кај жени може да се случи во периодот на
пременопауза и слично да дојде да почне со варијација на крвниот притисок во услови кога тоа знае да биде врзано со хормонските промени. И во такви ситуации ги обучуваме пациентките дека инцидентно, значи ако се случува еднаш, два пати месечно покачување на крвниот притисок, дека инцидентно треба да се контролира и даде терапија во соодветниот момент. Но ако заклучиме дека тоа се случува како варијација почесто од еднаш неделно, два пати неделно, значи пациентката мораме да ја ставиме на редовна терапија. Дозите секогаш ги адаптираме на соодветната ситуација во која соодветната пациентка се наоѓа. И бидејќи сме некаде при крај на разговорот, кратко вака би сакала само да дадем еден совет на повозрасната популација, бидејќи во главном тоа и нашата публика, рековме дека вашите пакети се наменети за 40 минус или 40 плюс, но еве да речеме за луѓето во трето доба, посебно за жените, која активност е најзначајна во годините после 70-та година, освен пешачењето се разбира, и што го чува некако во живот нашето срце? Значи, физичката активност игра голема улога во секоја возраст, почнувајќи од најмлада па натаму, што значи дека физичката активност треба да биде запазена се додека пациентот е способен да биде физички активен. Не треба да подразбира тоа некоја огромна голема физичка активност, доволни се прошетки, адаптирани на соодветната возраст, на карактеристиките, на можностите и така натаму и така натаму. Здравата исхрана, значи не треба да се препуштиме на тоа дека може да се јаде се и се што и дека треба ги заборавиме. За жал воздухот не можеме да го промениме, ама храната можеме да ја одбереме. Апсолутно, телесната тежина може да се одржува. Значи човек не треба да се препушти, јас сум возрасен па сега можам да јадам све и да лежам по цел ден и така натаму. И се повеќе има возрасни луѓе, односно возрастните луѓе многу ги почитуваат препораките на докторот, така да голем дел од нив се трудат да се одржат во добра една состојба. Так, ова е добра вест да се чуе сепак, затоа што денеска во 21 век, кога имаме толку многу и нутриционисти, кога имаме и толку многу вака спремни лекари, специјалисти кои што особено пак од приватната пракса кога ни доаѓаат од водечките клиники во нашава земја, каде што има тимови цели кои работат буквално со персонализиран пристап на секој еден пациент. Основно е тоа, пристапот да биде персонализиран. И од сето она што досега сме го слушнале, навистина треба да знаеме што да консумираме и како да се однесуваме кон нашето да научиме многу и научивме, Да, индивидуа, јас би сакала, не знам, со оглед на тоа дека некои информации читав. Дали ја споменавме тахикардијата? Не спомнавме ништо за тахикардијата. Јас можеби спомнав на почетокот дека жените многу често страдаат од слабокрвност. Почеста е слабокрвноста кај жените во однос на мажите на соодветна возраст и тоа може често да даде побрзо работење на срцето. Би сакала да ни објасните зошто е така. Тахикардија во суштина значи побрзо работење на срцето. Значи побрзото работење на срцето може да биде независно од крвната слика, може да биде адреналински тип на ефект на работата на срцето кај соодветен пациент, многу често да биде поврзан со психолошката состојба, со внатрешните стравови и слично, или да биде независно од сето тоа. Тахикардијата, односно срцебиењето само по себе, значи нормалната работа, брзина на работата на срцето измеѓу 60 и 80 удари во минута. Значи веќе над 90 удари во минута се преминува граница. Да, се смета дека станува збор за побрзо работење на срцето, но кај одредени луѓе, кај одредени жени тоа е нормална брзина и не значи дека треба да се даде терапија. Освен доколку пациентката тоа го чувствува интензивно и го ремети животот, односно и го прави животот неквалитетен, затоа што цело време има осет на палпитации во градите. Значи, во услови кога би имало низок крвен притисок и малце побрзо работење на срцето, не даваме терапија, освен ако сметаме дека тоа е тахикардија која има клиничко значење, која влие врз животот на пациентката и во такви ситуации, значи сметаме дека е потребно да се даде терапија, особено ако е врзана веќе со варијација на крвен притисок. И сега постојат одредени состојби, значи тироидни состојби, промени на тироидната жлезда која се чести,
кои одат, значи, во клиничката слика како еден од првите знаци да се јави срцебиење, поради која пациентката почнува да бара лекарска помош, поради која се прават прегледи и заклучуваме дека основата на тоа срцебиење може да биде промена во во функцијата на тироидната железда и во тироидните хормони и врз основа на тоа, доколку има такво отстапување, паралелно со лекувањето на тироидната железда, можеме да дадеме терапија и за срцебиењето. Тахикардијата може да биде симптом на една серија други заболувања што се посложени кардиолошки, зависно од тоа дали е во склоп на одредена друга кардиолошка состојба, лекувањето е соодветно зависно од тоа што ќе најдеме. Првото ЕКГ што покажува? Самото ЕКГ базално во мир може да покаже се и ништо. Во смисла може да биде комплетно уредно, може да има одредено срцебиење кое се должи само на првиот впечаток, односно стравот што пациентот го има кога ќе отиде на доктор. Но дали покажува дали е се во ред со нашето срце? Може да покаже, да. ЕКГ-то, меѓутоа не може да ја каже крајната состојба. Значи постојат кардиолошки заболувања каде што ЕКГ-то е сосема уредно. Постојат срцеви мани, да речеме, вродени болести на залистуците на срцето, кои може да додат со сосема нормално ЕКГ. Затоа е потребен комплетен преглед. Значи се почнува од аускултација, каде што слушаме дали пациентот има шум и слично, па потоа продолжуваме со електрокардиограм, мерење на крвен притисок и потоа одиме со специјализираните кардиолошки следувања. Многу ви благодарам за одговорот, со оглед на тоа дека тахикардиите ги чувствуваме, па морав да прашам, Сузе, во одреден период. Сите сме ние пациенти и сите ние треба да се грижиме и за себе и за сите околу нас. Поготово за нашето срце. Многу ви благодарам и ви посакувам секое добро.